Lovecko oko je televizijska programa od serija emisiji za lov, za ribolov, za prestoj vo prirodata i za slični sodržini so ekološka komponenta vo sebe. Megamont od Skopje po najpovoljnoj ceni nudi elementi za grejanje i za vodovod. Megamont. Во Чентово Скопје, автогат центарот Плимонт врши монтажа, сервисирање и одржување на секвенционални и камон рејл плински системи според најновите ЕКО 3 и ЕКО 4 стандарди со најсовремена компјутерска опрема. Плимонт, автогат центар. Макдорс. Природата создава, ние обликуваме. Специализирано производство на современи врати и прозорци од природни материјали. Макдорс. Со време трајање од 2 месеца, посетувајќи ги курсевите за 3D Studio Max, се стекнувате со диплома, која признава целиот свет, можност за наоѓање на вработување. Телефон за контакт 075 289 858. Со профи кадар, со профи опрема, според вашите потреби, а и можности. Професионално снимање и фотографирање, монтажа и едитирање, односно уредување. Разни обществени и лични настани. Ако сте способни да имате ваков трофеј, јавете се. Победете ги обврските и динамиката на современото живење. Дуплове, дуплове, дуплове. Точка, ловечко око, точка, ком, точка, мк. Вие видовте колку инвестирано во ловиште, колку труд, колку знаење, колку ангажман, колку дел од сите нас, акционери во ова ловиште, иначе ние сме акционери на тројци са акционери во сите се страни државјани во ова ловиште, освен мене. Вложувањата, односно инвестициите, се евидентни, видливите, големи. Сега зборуваме и за невидливите, она што не се гледа, што се вложувања во саеми, секаде во светот. Значи, адвертайзинг, маркетинг, комплетно се. Колку излагачи има во овој светски настан сајамот во Рино, во Невада сад? Дали беа само ловечки организации кои што организираат ловен туризам или имаше и фирми за оружје, обувки, облека и така натаму и така натаму? Сафари конвенција, која се одржува традиционално во Невада, Рино, пред тоа Лас Вегас, последниве години во Рино, апсорбира најголем крем на сите ловачки фирми и ловачки организации и сите фирми поврзани во делот на ловство и ловен туризам. Значи, оваа година некаде околу 5000 фирми, интернационална конвенција која абсорбира најголем, најубава и најјака презентација на лов и ловен туризам и све поврзано со лов во светот. Повеќе мислам дека од западната хемисфера или тоа е секако целиот свет повторно, бидејќи и русите организираат сајм, но овде има повеќе, значи, од 5000 фирми. Сафари Интернационал базично е формирана во Америка. Меѓутоа, имате клонови европски, руски, азиски, така тоа е интернационален сафари хепенинг, во кој имаме денес најубава презентација на све што е достигнато денес во ловство. Така, било од кој аспект, значи, се што е постигнато во ловството, тука е представено. Сега, ве молам на ова, значи, една најелитна представа, ловечка представа во светот што се вели. Кој се учествуваше од Македонија заедно со вас? Кој беше носителот? Кој помогна да се оди? И мислам дека сите заедно вие пред се ја представивте Македонија, па потоа и вас.
De facto, прв пат учествуваме организирано на една ваква манифестација како Hunting in Macedonia. Тука се пред се македонски шуми, државно ловиште Јасен, наше ловиште Сафари Интернационал, исто така ловни друштва, Свети Николе, Штип. Значи, сите кои можеме нешто да понудиме во оваа палета на производи кои денес овој пазар ги абсорбира. Би сакал само еден податок да ви кажам, дека оваа манифестација годишно има турновер 900 милиона долара. Значи, можете да замислите каков турновер се прави и од овој алтернативен туризам, кој е многу близок до нашој... Да го преведеме turnover, значи обртна средства. Така. Значи, толку отприлика сделки се реализираат во овој период од 4 сајмски дена. Де факто 3, еден е презентативен, а 3 се работни дена. Значи, агендата е набиена. Значи... Кога го... гледаме она што е невидливо за ловиштето во ловиштето, а е видливо во светските списанија, најмалку. Од каде би можеле да тргнеме? Би можеле да примаме една анекдота. Од сајм на во Рено, тоа е најголема конвенција на Сафари, на Сафари Интернешнл, на најголема ловчиска организација во свет, кај што ја му се представував дека сум од Македонија. Он ме праша, кај е Македонија, дали е тоа тамо кај што е Лакавица? Значи, анекдота. Да, анекдота, баш така. Значи, ја би тргнал прво од Хектор Куелјар, кој де факто ни донесе многу слава. Тој е бивши премиер на Мексико и он е човек кој острелил најголем крикри моментално во свет, тука кај нас во Лакавица. Во 2008 година. 2008 година, значи... И Крег Бодингтон. После тоа. Крег Бодингтон е после него. Значи, тоа е Хектор Куелјар, тоа е жива легенда. Во светот на ловство. Во светот на ловство, еден од најпознати ловджи на свет. Значи, од тука тргнуе... тргнуе, кажеме, тоа наше интернационално прославување. Така. Од сите часописи, ја овде собрав нешто, имаме руски часопис, значи тоа е руска охота, охотнически магазин. Значи тука пишува за македонски волки, значи за наша Лакавица, за коза, за муфлон, за нашиот објект. Тоа е наш голем пријател Губарев, Владимир Губарев. Три пати бил кај нас. Так. До сега и голем лобист за македонско ловство во Русија. Значи ги обединувате и со историите за Македонија и источниот и западниот печат или буквално целиот свет. Значи во лов и ловечко дружење и ловство нема граници. Сите сме исти, сите сме една бранша и сите сме во иста партија, ловческа партија. Така. Светска ловечка партија, што се вели. Ова го напиша наш добар пријател во Шпанија, Естелја, председател е на туристичка организација, на Шпанија, да. Иначе голем ловџија, беше кај нас наш гост 3 дена и напиша фантастична статија, погледнете, 2, 4, 6, 8 страни. Само за Македонија, само за Лакавица, 10 страни. Комплетно, значи во најдобар шпански часопис, ловџиски, наменски часопис. Магазин. Да. Значи, има многу текстови, многу фотографии. И сето тоа оди... Ова би го посочил. Хантик Македонија. Да, ова би го посочил. Значи, ова е Сафари Репорт, кој секој од членови на Сафари го добива и се директно се од ловџи кои биле, значи препорачуваат или
ili obratno, znači... Svoje to iskustvo go... Od mjesto... Kako vest, da, informacije. Informacije. Znači, ova se čita i ovo je jedan ustav na Safari International. Znači, za site lovđi. Pogledajte ovdje kakav ugov tekst imamo, imamo za nas. Tako. Znači, to je znači, konkretno za Krivo Makedonija. Znači, to je fantastično objasneto, sve komplet i toliko pozitivno napišeno što ne je ni čudo što... Ne znam kaj je lakavica, bo sve. Mislim, imam mnogu spisanja koji mi posvetile vreme. Ova je od, ovo je, znači, Ovis magazin. Ovis. Ovo je... Tuka ste gledame na fotografija... So Dennis Campbell, to je predsjedatelj na Ovis. Dennis Campbell, to je od Ovis konvencija vo Rino od prošla godina, znači mi učestvujemo tamo sve koja godina i nije sme tamo... Na svjetskite sajme vo Rino praktično učestvujete sve koja godina? Rino i Las Vegas, znači tije se semenjavate, jedna godina je vo Rino, jedna, ova godina je vo Las Vegas, to je sajem na SCI konvencija. Taka. Znači i na Dallas... Vo januari, prikratno januari da, da. Se održuva sve koja da, godina. Da. Sve to to, znači, go pravite i za lovstvo to u Makedonije. Da, ne. Sve koja šodite pod nazivom Hunting Macedonija. Hunting Macedonija, tako mi se vika, će mi pokažem i kako izgleda i štand od nas. Hunt in Macedonija. Znači, kompletno je pokriveno i nije imame kako stari, stari členovi na Safari International, nije imame zabeležitelno mjesto, imame odlično mjesto i dosta smo posjetili na tije konvencije. Dakle, to je ona, onoj del što ne se gleda. Nevidljivio del što je vo svesta na kolektivitetot, a vo slučajot svetskiot kolektivitet. To je pred sve mina trud. Znači, mina trud na ova kompanija, na... Promocija, mina trud, i na Makedonija, znači, sme 12 godina, i na Lakavica. Da, na 12 godina ta konvencija i nije smo poznati. Imamo odlični kontakti tamo i se jasme više kao osnivači. Tako. Tako da više imamo jedan odreden status tamo kao stari... Respekt. Respekt pogodno. I dostojnstvo da. Koje što treba da go začuvame, a što znači jedna tradicija vo lovstvo, to kako del od alternativni od turizam vo Republika Makedonija, a preko Republika Makedonija i vo celi od svet. Točno. Колку во другите земји се инвестира во поглед на сајамските представувања? Дали би можеле нешто во тој дел да не информирате? Ја би сакал чисто вака информативно да ви кажам, можете да видите од сите овие презентирани снимки кои вие сигурно ги направите, можете да видите дека земјиве страшно озбилно го сваќаат овој туризам. Ова е туризам, тој е компаративен туризам. Значи, тој е туризам кој секој од нас има шанса да го направи, поготово Македонија. На наши 300 ловостопански основи во Македонија, ние имаме шанса да се представиме многу богато од само една причина. Ние сме се уште една екзотична земја и ние сме многу интересни. Као што можете да видите, имаме страшен интерес и добар успех. Најзастапени се земји нормално од Америка и од Африка. Можем да ви кажам само еден податок. 4,5 милиарди долари има трновер обрт од ловен туризам има Јужна Афричка република. Значи, можете да замислите колку таа земја треба да инвестира во своја презентација за да ги реализира тие средства кои што ги именуваме како обрт и аплицира секоја година и така натаму и така натаму. Во рамки на ловниот туризам, кои ловно-стопански видови дивеч се интересни за странците, а ние можеме да им ги понудиме. Нашиот бренд се знае, тоа е наша балканска коза. Ние сме неприкосновени, ние сме шампиони во свет. Имаме најубава коза, тие се пет вида кои се во класификација на Сафари Интернационал. Значи, една од тие и водечка е балканска коза, тоа е наша македонска коза. Значи, тоа е бренд на Македонија. Второ е критски айбекс или козорог
ili bezoarski kritski ajbex. Koji što popularno gledači te veke go znat kako kri-kri i to nije, toj vid nije sme go imale na našite planini posleden zabeležen, fotografiran, odstrelan primjerok je od bugarski oficer ili vojnik na planinata Belasica vo 1912. godina. Znači imame povtorno vraćanje na toj vid vo našite prostori. Тоа е популарна свика реинтродукција. Значи, тој вид, ја не би сакал да бидам малце патетичен, меѓутоа, ние сме го изеле и ние, и бугари. Значи, тој вид обстана на две островчиња во Грција и ние тој вид го донесовме, де факто го вративме назад на нашите краишта. Тоа е број два. Трето кај нас... имаме одлична понуда на наша дива свиња, која беше до, мислам, 87 година имавме и светски европски шампион. Не светски. И многу е цената во светот, бидејќи наликува, како што именуват, Russian Boar со долга муцка. Тоа е синоним за дива свиња, значи долга муцка и добри заби. Ние имаме мала разлика со украинска и руска дива свиња, они се поголеми по маса, а меѓутоа тоа е одлика на храна и тоа е де факто одлика на место во кај што живее. Значи нашава дива свиња дава одлични трофеи и тоа ни е еден исто од брендови. Не би сакал да се заборави дека ние имаме една огромна популација на волци кој, на жал, беше забранет, останал на волк. Па видовме што како се одрази таа забрана, што велат само во приказните волкот излегува глупав, а изгледа како висока школа за читање на закони да имаше прочитано, па кога беше забранет, најмногу зулум направи. Мислам дека би требали и тие наши авторитети малце да дојат на терен и да видат како зулум направи волкот и де факто тие години што беше забранет, направи една таква страшна популација што сите ние имаме проблеми, не само ние работници во ловен туризам, него и домашни одгледувачи. Така и селаните најмногу го чувствуваат тоа на својот добиточен фонд и дури и во некои села во Македонија во зимата 2008 кон 2009 децата не можеа да одат низ село после паѓање на мрака, камоли надворот селото. Зад вас гледаме многу черепи, многу навидум стари трофеи. Тоа е една колекција од значи утепани трофеи од волци. Значи тие ги чуваме и ги наоѓаме низ шума. Со тоа што имаме и тука и големи трофеи, може да го видите овој трофеј на Кри-Кри, кој е фантастичен, он би може би бил четврти, пети во свет поише од 1 метар. Значи утепани од волк, имаме други трофеи утепани од волк. И значи секоја година имаме загуба од волци. Пред 4 години ни беше најтешка година, имавме 8 волка во ограда и изгубивме 130 единки со записник. Тоа е многу. Значи волкот кога ќе најде многу животни не може да го сопре својот порив за убивање. Точно, меѓутоа и волкот си има своје место во самиот систем на ланецот на животни, значи претежно значи тие животни кои ги најдовме утепани од волк беа и постари, и помлади, и послаби. Имавме и некои трофејни грла кои беа. Па токму и постарите животни се практично трофејните грла. Значи најстарите животни се трофејни грла, значи не баш најстари, али значи да кажеме во едно доба кога више они се одвоени и не се више во системот на парење, значи не се не више ни практично, во сами. Кога го нема волкот, тоа го прави ловецот како предатор, го селектира тој стар дивеч, всушност што има и најдобар трофеј во рогови, череп. Точно. Така, значи ловецот, значи прав ловец би требало исклучиво да ги почитува правила на ловот и да лови само тој тип и тоа годишне на животно кај што више он е одвоено директно од стадо.
Следно, кое што е исто така интересно за да го слушнат и да го видат нашите гледачи, е SCI, односно Major Awards, главните награди, First for Hunting, паролата која што е испишена во просториите каде што се доделуваат тие главни награди, што представува тоа од страна на Сафари Интернационал и што представува воопшто во ловството сето тоа. SCI е елитна организација, значи тоа е топ или First of Hunters. Значи тоа е организација која во која членуваат 50.000 члена, членови кои имаат во своја агенда една колекција од сите видови на ловен дивеч од светот. Значи и посебно има и форми за членување во таа организација. Тоа е една организација која пред се тоа го потенцирам, има хуманитарен карактер, значи пред се во делот на заштита на животни и сите средства кои не се мали се користат во заштита на одредени типови на животни кои се во изумирање во светот. Значи за зголемување на квантитетот на стадата кои што се намалени од диви животни и преку тој квантитет да се добие и квалитет кој што само е доаѓа во предвид за застрел, за да се добие всушност и еден таков таква награда што представува и самата трофеј. Значи, би сакал само да ви кажем еден пример, после се вратиме на самиот аворт. Значи, дека моментално во Јужна Афричка Република има три пати поише животни него што имале во оној базичен период. Значи, тоа е комплетно една добра организација, добро стопанисување и добар туризам. А директно кај наградиве, значи, видовте, тоа е секоја година се оценува најбољи трофеј од сите земји ни светот и од сите трофеи кои се во SCI конкуренција. И оваа година ние имаме исто прва награда во дел на наша балканска коза. Така, секоја година, а исто така и имавте прва награда во делот Крикри. Да, Крикри ни е наш посебен бренд, ние сме многу задоволни, ние сме собственици на тоа ловиште кај што е острелен тој Крикри и посебно ни е мило и посебно сме почествувани што тоа го направи и еден од уствари најголема жива легенда во ловство, Хектор Куелјар. Кој што е највозрасниот ловец кој што се бројува меѓу 2000 ловци со најмногу трофејни трофеи. Така е точно. Значи ако постојат во свет 4600 и нешто трофејни животни, значи Хектор Куелјар е некаде на 3000, али мислам дека тоа е врв и до сега никој не достигнал тоа. Така, тоа се некои лимити кои што законот на физиката тешко ќе го дозволи, може би секој ловец фантазира да достигне некои такви бројки, но за да се достигнат и тие бројки на трофејни уловени примерци, за тоа мора да се одвојат многу средства кои што одат во заштита на животинскиот фонд. Прочем, вие се повеќе и повеќе чувствувате и кај вас во вашето ловиште дека не е бадијала речена паролата повеќе внесувај во ловиштото отколку што изнесуваш за да имаш што и понатаму да имаш. Нели? На крај, што представува ловството за вас, што представува конкретно и во светот и кај нас во Македонија, општо ловството? Па видите, тоа е интересно прашање. Значи, ние каскаме во тој дел, да кажеме, во туризам, туристички дел на ловство. Меѓутоа, наша држава била ловен регион, имаме традиција во ловство. Мислам дека многу треба да работиме на ловство. Можда не толку на ловство, колку на заштита на ловен фонд. Значи, не е лов пукање и утепување, лов е заштита на дивеч, хранење, одгледување, множење, носење,
Znači kompletno. Potoa selekcija za da se dobije vrven trofej. Bideki vrvniot trofej samo ja čini promocijata na vrvno lovište vo svetot. Така е, значи основно е заштита. Ловство доаѓа како последен чин. Значи тоа е ради вашите гледачи само морам да кажам дека за еден трофеј и она што се острелува у прави ловџиски кругови, тоа е више животно кое е одвоено од стадо, животно кое више нема репродуктивна моќ. Значи има добар трофеј, ништо повише. Не постои месарски трофеј. Постои само прав трофеј. Така. Благодарам на информациите за сајмот во Америка. Исто така се корисни информации и за оние кои што не се ловци, туку се поборници за заштитата на природата. Ете, ловците, парадоксално, колку и да звучи, ловците се тие што ја враќаат природата, ги враќаат и изгубените видови дивеч во нашите ловишта, а истовремено ја промовираат како светска интересна дестинација за ловен туризам, кој што, нели, туризам го велиме, но сепак не спаѓа во туризмот кај нас во Македонија. Кај нас е во дел на Министерството на земјоделие надлежност. Нормално, мислам дека би требало многу поголеми средства да се одвојат за ловство и мислам дека тука ни е перспектива баш у тој дел на оној наша идеја за компаративен туризм. Се надеваме дека и државата ќе ги направи оние чекори кои што се обидува, ги прави по полека, малку побрзо ќе ги направи, за да навистина во практика се обзнани она што сите го знаеме, го чувствуваме, а вие еве и во практика го одработувате и го чекорите. Благодарам уште еднаш и со ловечки поздрав со добар поглед. Благодарам и вас, поздрав за вашите гледачи. Мегамонт од Скопје. По најповолни цени нуди. Елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Макдорс. Природата создава, ние обликуваме. Специализирано производство на современи врати и прозорци од природни материјали. Макдорс. Во скопската населба Ново Лисиче, во близина на поштата, бутик Пукамисо. Мока Компани, дисконтен центар во Бутел 2 Скопје. Секогаш богато снабден, за вас, за вашето семејство или за вашата фирма. Во Чентово Скопје, автогаз центарот Климонт врши монтажа, сервисирање и одржување на секвенционални и камон рейл плински системи според најновите ЕКО 3 и ЕКО 4 стандарди со најсовремена компјутерска опрема. Климонт, автогаз центар. Мока Компани, дисконтен центар во Бутел 2 Скопје. Секогаш богато снабден, за вас, за вашето семејство или за вашата фирма. Победете ги обврските и динамиката на современото живеење. www.lovechkooko.com.mk Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги испраќате на нашата поштенска, на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око.